Здружението на просветни работници Куманово денеска на свечена манифестација во Занаетчискиот дом ги прогласи првенците на генерацијата во основните и средни училишта за учебната 2025-2026 година, кои што посетуваат настава на македонски и албански јазик. Признанија, монети со позлата и ваучери од име на Општина Куманово им беа врачени на 32 ученика од кумановските основни и средни училишта и основни училишта од Општина Старо Нагоричане, а од страна на Здружението на просветни работници им беа доделени дипломи и плакети. Најуспешните ученици ги поздравија претседателката на Здружението Анита Димовска и градоначалникот на Општина Куманово Максим Димитриевски, кои што им посакаа повисоки достигнувања во понатамошното образование, а потоа им ги доделија и признанијата. Да се биде најдобар значи да се носи одговорност, да се биде пример и да се отвора патот за другите. Тоа е огромна и заслужена чест, но и обврска да се биде чесен, доследен, храбар, достоинствен и посветен и покрај сите предизвици, им порача Димковска на учениците. И оваа година, како и претходните учебни години, Здружението на просветни работници Куманово, со поддршка на Општина Куманово и Општина Старо Нагоричане, денеска ги чествува првенците на генерација од основните општински училишта од двете општини и од средните училишта од Општина Куманово. Годинава има истакнати 29 првенци на генерација од средните и основните општински училишта во Општина Куманово, додека од Општина Старо Нагоричане има три првенци. Инаку, нашата прекрасна задача денеска е да ги представиме и да ги славиме, да го славиме нивниот успех, нивната посветеност, нивната љубов кон знаењето, науката, уметноста и креативноста, меѓутоа за изборот не сме задолжени ние, туку секое училиште си има свои критериуми за избор на првенец на генерација. Еве, конкретно можам да споделам од училиштето од каде што јас доаѓам, Општинско основно училиште Кочо Рацин. Знам дека има една долга листа на критериуми, тричлена комисија ги прибира, нели, податоците за првенците на генерација кои што се предложени од нивните оделенски раководители. Потоа, значи, го бодира секој доказ на листата и оној што има најмногу поени според критериумите, најмногу бодови, ќе биде истакнат како првенец на генерација. Сите податоци потоа се прибираат, се праќаат до Општина Куманово и еве, денес сме тука да ги прославиме, да го прославиме нивниот успех. Ова учебна 2025-26 година, како и претходните, би рекла, навистина ја заокружуваме со овој прекрасен чин. Во изминатиот период и вие бевте постојани следачи и наша поддршка, како и секогаш. Во месец мај, по повод Свети Кирил и Методи, нашите сословенски просветители, знаете дека одржавме видео натпревар со куси видео од 60 до 90 секунди за учениците од општинските основни и средни училишта. Ги проследивме видеата, им доделивме признанија и на нив. Потоа на 2 јуни, секако пак во чест на Свети Кирил и Методи, ги прогласивме најдобрите просветни работници за 2026 година. Доделивме три признанија за категорија оделенска настава, предметна настава и средните училишта, а од догодина, еве, најавувам новитет, ќе имаме и наградување на просветни работници од предучилишна настава, значи од градинката Ангел Шајче, и секако ги поттикнувам уште еднаш и стручните соработници од сите општински основни и средни училишта да се пријават, бидејќи имаме категорија и за нив. Во оваа прилика, во мое лично име, во име на граѓаните на општина Куманово, најпрвин сакам да се заблагодарам на сите просветни работници кои што се вградија во оваа генерација на деца и ги изведоа тука каде што се, а особено на ученичките и учениците кои што постигнаа такви резултати, денеска да имаат чест да бидат прогласени за ученици на генерација. Не е едноставно да се биде прв, одговорноста е голема, бидејќи служите како пример за сите останати свои врсници во генерацијата и пошироко, а уште е поголема честа да се добие едно вакво признание. Бидете горди на својот труд, бидете горди на своите воспитно-образовни учители кои што заедно со вас макотрпно работеа да денеска вие бидете тука каде што сте. А тоа е да бидете први во генерацијата. Јас ви посакувам понатаму во животот да продолжите со своето надоградување, во делот на образованието и еден ден да дојдете во состојба секако да го водите и нашиот град и нашата држава, бидејќи младите се иднината и младите се тие кои што треба да добиваат шанса и во општеството и во државата. Јас сум горд на сите вас како ваш градоначалник, а исто така ви посакувам од тука на натаму, особено на вас кои што завршувате средно образование, сериозно да размислите во која насока ќе го завршите дооформувањето на вашето образование, кое што заедно ќе го комбинирате со искуство и труд и ќе дојдете до уште поголеми резултати. Дипломите и наградите на првенците на генерацијата од трите основни училишта во општина Старо Нагоричане им ги врачи градоначалникот Мирослав Славковски. За несебична поддршка на активностите на Здруженијето на просветни работници Куманово за 2026 година беа доделени благодарници на градоначалникот на Куманово и Советот на општината, градоначалникот на општина Старо Нагоричане, раководителот на секторот за образование Александар Јовановиќ, на Училиштето за основно музичко образование Панче Пешев, Балетското студио Ултра, Фондацијата за култура и спорт, членовите на Здруженијето на просветни работници и на локалните медиуми. Манифестацијата со музички настап ја збогатија учениците и наставниците од Училиштето за основно музичко образование Панче Пешев Куманово и членовите од Балетското студио Ултра. Јас сум Ива Додевска, ученик на генерација во гимназија Гоце Делчев. Пред се, оваа признание на нас многу ни значи, затоа што на некој начин ова не е само потврда за она што досега е постигнато, туку и обврска и потсетник што допрва треба да постигнеме. За мене знаењето некако мислам дека е најголемото и највредното нешто што еден млад човек може да го вложи во себе. Денеска, всушност, ние гледаме со некоја гордост кон минатото, но исто така и со голема амбиција кон иднината, затоа што успехот не е само некоја конечна точка и дестинација, туку тоа е всушност постојан стремеж да бидеме подобри луѓе и да бидеме, нели, подобри во она кон кое што сме се определиле, уживајќи во процесот. Јас сум Михаил Додевски, ученик од 11 октомври. Јас сум ученик на генерација. Јас за време на учебната година учествував во повеќе натпревари. Без моите професори не можев тоа да го правам. Сакам да се заблагодарам на моите професори. Без нив ова не можеше да се случи. Размислував многу, моите омилени предмети се хемија и информатика и на крај одлучив да се запишам во Техничкото училиште Наце Буѓони. Јас сум Софија Салтировска, ученичка во Кочо Рацин во девето оделение, и денеска ме прогласија за ученик на генерација. За оваа титула и за ова признание сум многу благодарна. Многу сум благодарна до сите мои ментори, професори, до директорката, до моето училиште што ми помага низ овие сите долги, интересни, тешки, напорни, но најзабавни години во мојот живот. Засекогаш ќе сум многу благодарна на нив. Се благодарам на моите родители, бидејќи без нивната поддршка и без нивната помош не би била тоа што сум всушност денес. Ги поддржувам сите мои најблиски родители, другари, фамилија, се околу мене, бидејќи без нив исто така не би постигнала тоа што сум се постигнала денес. За понатаму и за идните генерации што го гледаат ова видео и се, сакам да ги кажам дека треба да се многу посветени, одберете тоа што ви е најмногу важно на вас и тоа што ви е најинтересно. Секој труд вложен не е за џабе, да кажам. Секогаш вложувате во себе си, во вашиот труд и во вашето знаење. Ако во моментот ви се причинува дека е тешко или дека не вреди, бидете свесни дека некогаш во иднината тоа ќе ви се исплати и дека вие ќе сте неизмерно благодарни на сето тоа време, труд што било вложено во таа наука и во тој занает и во таа дејност и во сето тоа што сте вие заинтересирани.